На мое огромно задоволство, веќе не што почна, туку завршува проектот за изведба на две сервисни улици, фекална и атмосферска канализација во населбата Софилар. Децениски проблем кој што нормално, заради од причина што имавме потреба од експропријација, од причина што имаше узурпирано државно земјиште, моравме да ги оттргнеме сите правни пречки за да пристапиме кон реализација на овој проект. Всушност станува збор, ако го гледаме како целина, не е само еден проект. Станува збор за изведба на две сервисни улици во должина од 650 метри, изведба на атмосферска канализација во должина од 780 метри и изведба на три фекални колектори со фекална канализација во должина од 1411 метри. Целиот проект е со грант од Светска банка во износ од 24 милиони денари, односно вкупната сума е 26, со 2 милиони денари издвојуваме средства од општина Струмица. Со тоа, со завршувањето на овој проект, практично значително ја подобруваме инфраструктурата и условите за живот овде на жителите во населбата Софилар. Вреди да се спомене дека оваа 2022 година, со изворни средства на општината, каде што имаме планирано 18 милиони денари, ќе пристапиме со изградба на главниот фекален колектор, кој што ќе ги опфаќа отпадните води од целата касарна, заедно со населбата Софилар, до реката Водочница, кои што отпадни води ќе бидат после однесени во пречистителната станица за отпадни води во Сачево, што всушност е и намената на тој проект. Тоа е еден исто така од поголемите проекти кои што ќе се реализира оваа 2022 година. Овде би сакал да потенцирам, јас како градоначалник, заедно со целата општинска администрација, заедно со советниците, го реализираме нашето главно ветување, а тоа е дека дури и во услови на криза, општината наоѓа и најде начин како да ги задоволи потребите за живот на граѓаните. Во Струмица се гради и ќе се гради уште посилно и тоа е уште едно ветување кон граѓаните, кој што со сигурност ќе биде реализирано во целост. Почетокот на изградба на главниот фекален колектор ќе почне 2022 година. Се согласно динамиката, ќе видиме што ќе кажат условите за работа и ќе имаме конкретен рок за завршување на целиот тој проект.